Кажете ми, кои се вашите очекувања од денешните избори? Па, можам да речам кој е најдобар тој да си добијат. Ето можам да речам. Мирен и добар гласачки ден. Излеговме како граѓани да го дадеме својот глас. Ви благодарам. Тие господи, кои очекувања ги имате од денешниот ден? Не знам, ќе видиме. Ќе видиме. Да победи ни добрио. Ви благодарам. Вие господина? Да, исто. Е добрио да победи.